Остварена средба со председателот на Сдруженијето на слепи лица Драги Витанов и градоначалникот на Обштина Штип доктор Сашко Николов. На средбата од страна на Сдруженијето се побарани решенија на неколку проблеми со кои се соочуваат тие, а како што истакна Витанов, истите биле прифатени од страна на Николов. Барањата се да се дислоцират на некој начин колите паркирани на тротуарите, едно барање, едно од барањата, а друго барање е да се некако инсталира осветлување на улица Джема Обиедич, што е пред влезот на училишто Димитар Влахов во Сенјако, за тоа што таму имаме и дечиња, а и слепи лица, кои што навистина многу тешко се движат по таа улица, бидејќи, реков, нема осветление, нема улично осветление. Друга работа е поголема активност на градоначалникот околу отварање на обучен центар за обука на асистенти, значи обучени асистенти кои што би помагале на слепите лица. И друга на работа, исто многу битна, е отварање на дом за прифаќање на слепи самци. Како провайдер на обука за лична асистенција се лиценцираше Обштинската организација на Црвен крст Штип. Милановска истакна дека ова е одлична можност и тие да можат да им излезат во пресрет на барањата на слепите лица, но и на останатите лица со попреченост. Едукаторски тимови веќе се формирани, останува да се распише само конкурс и да се следи заинтересираноста на граѓаните. Чи прво следува процесот на обука, кој што го кажавме, потоа има процес еден на тестирање, откако ќе се здобијат со лиценцата, значи ќе се оспособат на програмата и ќе се здобијат со лиценцата за лични асистенти, веќе преку партнер провайдер, ние тоа ќе го работиме, затоа што при крајот на годината е планирано да се лиценцираме и за провайдер на услуги, не само на обуки, преку тоа фактички тие ќе можат да бидат ставени на располагање на лица со попреченост, со телесна попреченост, меѓу кои нели се бројуваат и слепите и лицата со попреченост во видот, а понатаму да бидат ангажирани кај максимум еден личен асистент, максимум кај двајца корисници, со по 80 часа вкупно трајање на услугите на месечно ниво. На конкурсот за кандидати за лични асистенти кој ќе биде објавен може да се пријават лица по возрастни од 18 години кои се државјани на нашата земја и имаат за завршено минимум средно образование. Според Витанов, барањата се очекуваат да почнат да се реализираат по изборите. Николов пак додаде дека овие барања се доста реални и дека ќе им се излезе во пресрет на слепите лица и лица со попреченост во видот. Соработка на Сдруженијето со слепи лица, локалната самоуправа и Црвениот крст постои уште од предходно.